Пред месец дена се случи невреме проследено со врнежи од дожд и град кој предизвика штети на земјоделските култури во неколку населени места во општина Могила, поточно во селата Могила, Вашарејца и Долно Српци. Со одлука на Совет, општината формира комисија за проценка на штети, со цел да се утврди настанатата штета на земјоделските култури. Со оглед на тоа што земјоделството е постојано изложено на ненадејни временски непогоди, кои значително може да ги намалат приносите, градоначалникот на општина Могила со апел до земјоделците да ги осигуруваат своите посеви. Апел до сите земјоделци, до сите граѓани во општина Могила, да не оставаме све да бараме помош секогаш, значи треба да ги осигуруваме нашите посеви и со тоа да бидеме во целост заштитени, затоа што помошта, знаеме како држава колку сме моќни и сето тоа да следиме, не следат временски неприлики, земјотреси, поплави и све друго. Уште еднаш ќе апелирам, значи, до сите граѓани во општината и пошироко во Република, многу се искористени малку тие средства што ги нуди државата, 60% покривање од осигурителните за осигурување на нивните посеви, затоа викам дека тоа е многу мала, со многу малку средства ќе се обезбеди на гаранција во нашите посеви, затоа еве, оваа година помина како што помина, но од наредна година мора да ставиме акцент 100% земјоделците да ги осигуруваат своите посеви. Во осигурувањето на посевите и плодовите помагаат и субвенциите што ги нуди државата од 60% на осигурителната полиса. Меѓутоа, секој земјоделец, без разлика дали ги има осигурано посевите или не, може да поднесе барање дека невремето му штетило дел од земјоделските култури. По добиеното барање, Комисијата за процена и утврдување на штети од елементарни непогоди и по извршената проценка на штетите на терен, подготвениот извештај се доставува за натамошна обработка во Министерството за финансии.